36-годишна жена со иницијали БЈ од Кочани нападнала судски доставувач. Од МВР информираат дека нападот се случил додека вработениот се обидел да ѝ достави службени материјали. Жената физички го нападнала и со остар предмет му го оштетила возилото, информираат од полициската станица. Против неа поднесена е кривична пријава за спречување, службено лице во вршење службено дејство.